Од денеска стапува на сила одлуката граѓаните да можат да увезуваат половно возило само со стандард Евро 4 или повисоко. До денес истече рокот за увезување на половните возила што се постари од 2005 година. Граѓаните пак, кои купиле половно возило со стандард Евро 3, имаат рок до вчера да ја платат царината и да ги завршат сите увозни процеси. Рокот за хомологација за сега е неограничен во првите 4 месеци од годинава. Според податоците на Царинската управа се увезени 9500 возила, односно скоро двојно повеќе од истиот период лани. Од 2009 година, кога се донесоа мерките за увоз на половни возила, се увезени 212.000 половни возила, а вкупниот увоз на возила во овој период е над 270.000 возила. Најмногу стари коли, 51.000, влегле во 2010 година, првата година кога беше либерализиран увозот. Одлуката за ограничување на увозот, која имаше одложено дејство, беше донесена уште во 2013 година. На барање на импортерите на нови возила, кои тврдеа дека ниските евростандарди се едни од главните предизвикувачи на зимската загаденост на воздухот. Автосалоните неодамна побараа и дополнително ограничување на увозот, забрана за увоз на возила и со Евро 4 стандард, односно постари од 2009 година.